кога станува збор за државата, ја навистина премногу си ја сакам својата држава. Секогаш сум горд со македонското знаме, на секој натпреварување, било каде да одам во светот, секогаш сум со македонско знаме на себе и во поголем дел практикувам и македонска музика на овие мои позирања, да имам сакам да ја представам и таа наша македонска изворна музика. Но, што ние. Но, интересно, имате ли обилена песна која што се ја пушти?